беше светот совршен, во кариерата ќе не интересираа само два параметри. Да најдеме работа во која уживаме и да најдеме работа која би плакала доволно за да ги покриеме основните потреби. Два параметри значи. Еден маркетинг агенцијата ја имаме веќе 8-9 години. За тоа време се гледам и себе си и останатите во фирмата, како и десетиците фирми и стотиците соработници кои што сме ги имали низ годините. И сваќам дека ретко кој човек е толку емотивно избалансиран, бидејќи во реалноста имаме уште минимум два дополнителни приоритети на овие. Тоа е да најдеме работа што ќе ни плати малу појке, тоест не само да ги покриеме основните потреби, туку и многу повеќе од тоа. Доволно многу за да имаме да ги импресионираме другите луѓе, дури и луѓе што ниту ги знаеме, ниту ни значат, ниту ги познаваме воопшто. И втора работа, да најдеме работа што ќе ни овозможи да сме познати, почитувани и можеби дури и славни. На тој начин никогаш да не се почувствуваме малечки и неважни. Зошто според многу книги и автори кои лично ги сакам, како Дейл Карнеги, например, во суштина човекот сака да е важен. Само тоа го интересира. Фала Богу, овие дополнителни услови го прават работниот живот многу по-комплициран и по-несрекен отколку што би требало. Наместо да се фокусираме на работни позиции за кои имаме страст и уживање, ние ги изместуваме нашите личности за да задоволиме некои други желби. Ни на крај памет не ни е да прифатиме да работиме како молер, учител во основно, да почнеме негде како чирак, сликар, не знам, фотограф, уметник, било што друго. Нашиот психолошки нагон да импресионираме, да бидеме важни, познати, мокни за луѓе кои воопшто не ги ни познаваме, од старт не спречува да направиме вакви релативно скромни избори во професијата. Состојбата на нашата психа не тера да посегаме по кариери кои се многу поважни, дури во полиња што навистина не ни се ни допаѓаат воопшто и за кои треба да работиме многу-многу понапорно од тоа за што сме подготвени. Ова има негативен ефект врз здравјето и врз односите со нашите блиски. Постојано сме во паника, зашто можноста за неуспех е навистина голема. И мал најмал хинт на критика или неодобрување од другите може да се доживее како страшно нешто. А малку помалку пари од сумата што сме заработиле минатата година, ќе се свати како голем проблем. Под притисок може да направиме лоши и избрзани чекори, може да станеме кусогледи, да влеземе во некои ризични игри, да не си дадеме време и мир кога тоа ни е потребно. Ќе станеме некреативни, неоригинални, затоа што опасностите од тој неуспех ќе ни изгледаат многу-многу големи, толку големи што само на нив ќе мислиме. Она што меѓу другото ни прави проблеми за сето ова е нешто што навидум нема никаква врска со муабетов, а тоа е љубовта. Дете кое е правилно сакано и израстено станува човек кој не треба да се докажува нешто особено. Не мора да биде ултра најдобар во училиште, не мора да му се восхитуваат случајни минувачи или да се грижи да не го повреди егото на родителот на некаков начин. Така тој може да е одличен ученик и да ужива на школа, но затоа што тоа го чувствува искрено, а не зашто мора да го задоволи родителот, работи напорно на одреден проект, затоа што чувствува пасија за тоа и тоа е нешто што го сака и сака да истражува, да експериментира, а не само да добива аплаузи и ништо друго. Слично на ова е и во возрастните години. Добриот однос со партнерот, овој пат, се рефлектира врз кариерата. Кога некој правилно не сака, нивната трпеливост и грижа прави да се чувствуваме како да имаме база, како да е се во ред. Не ни е важно дали ни се кланяат луѓе што првпат ги гледаме, ниту дали на крајот од месецот ни останале икс пари. Кога сме правилно сакани, не се чувствуваме принудени да работиме манијачки и да акумулираме без мерка, бидејќи веќе сме докажани и покажани и сета таа работа ја работиме само заради љубовта кон неа, љубовта кон работата. Па ако истото донесе брдо богатство и брдо слава, супер, но тоа не ни е примарната или пак единствена цел. Па така често пати трката по богатство и слава не доаѓа од алчност, туку доаѓа од чувство за дека не сме сакани и од несигурноста во себе. Се правиме ние некакви победници и глумиме лудило, а реално сме само несрекни жртви. Не е убаво да пробуваме да си ги шиеме емотивните рани преку професијата или кариерата. Треба да бидеме храбри и да се прашаме дали и колку би бил поинаков нашиот животен пат, професионален пат, ако си ги следиме, вистинските амбиции кои сме ги жртвувале заради некое докажување и барање прифатеност што требало да ја имаме негде таму во детството или понатаму во годините. И најголемите достигнувања во кариерата никогаш нема да му надоместат на некој за недостатокот од љубов и прифатеност во својот најблизок круг.
Љубовта мора да е вистинска и не смее да се глуми. Во приватниот живот со партнерите, но и во професионалниот со кариерата. Само така ќе има искрено задоволство и среќа. Жаре, какви печурки стави во омлетот, Сабајле? Чална страна, ништо не е во животот црно-бело, па мислам дека секогаш е добро да се зборува и за некои вакви неочигледни работи кои можат да имаат и такако значаен ефект врз приватниот и професионалниот живот. Што мислите вие? Има ли поврзаност меѓу овие два света? И кои се вашите искуства? Лични искуства, но и оние кои ги имате, гледајќи ги вашите колеги, подредени, шефови и слично. Пишете коментар или најдете ме на мејл zaremajmunce111.mk, достапен сум во секое време. Ви благодарам и одиме напред.